I kao ste svi ti, dobro dodavte vam moje to novo video dneska, pak reagirame na nekoja pesta ili nešto drugo. Dneska će bide pesna, ali će pravime poviše reakcioni videa, vidjeti gledam deka mnogo vi se dopadjat. I ja, zato rekov da prodolžim ovakav serijal. Inače, vidjeti, ne sakam mnogo da reagiram na mojov kanal, napravim vtor kanal. Dobro, ne baš vtor, veše stari od kanal Robert Gaming, ako se sjećavate. To mi je veše prvi od kanal so koji počnav jaz da se snimam. Malce se glupirav na početok, ali sega više preminav na malce po profesionalno snimanje, bidejki znajte, se menuvame, probuvame novi neštajve. Sega koristam OBS, to aš koristav Bandicam. Tako da OBS je stopati bolje od Bandicam, ama mislim deka za početnici Bandicam može da dojde kako korisna aplikacija. Sada na kompjuter, ali ja, da ne tupime mnogo od vremeto. Zlatoa, čekajte sega da prefrlime tuka scena. Inače, vaka gi smujeni v scenite da možete da mi se, gledajte da mi se vrtat vaka se od ozgora. I opa, od ozgora pak tuka, dobro da mi gi gledate scenite na OBS. Deneska pravime reakcija, kao šo rekov, na pesnata na Speed. I Show Speed got is got official music video 2 minuti i 44 sekundi. Ne znam šo bara bebe od tuka, ali nema vrska, izgleda će se pokrije. Ja, video izlezeno pred 4 dena. Ja ne znam baš koga izleze, ama ima 5 milijoni views, šo je predobro pesnata. Uše ja nemam slušano. Malce slušnav nekoj refren 2, da ne se lažam. Ali ne mi je slušana cijelosno, zato da se ja fokus na cijela pesna. Evo i nekoj komentarčinja od Martin Rockstorm, ne znam, Tihizi, nešto gluposti takvi raboti. A okej, ideme se ja full screen. Ajde, da li ste spremni vije za ova pesna, vidik ja sam totalno spremen, da li imame captions, ne imame captions. Ajde, da, ja vključime pesnata i da ja slušneme, da vidime kakva će bide. Će pauziram i će zboram, ako mislam deka treba da se zboruva za nekoje stvari. Ali da vidime što će ni kaže video to. Ideme play. Što je ova? Shot by Splits! Izgleda Splits bil mnogo dobar izgleda. Dobro je, ali prvo nešto što ne mi se sviđa je obetkat. Da, stvarno ne mi se sviđa obetkat. Okej, a ovo što je ova da vidim je? I Show Speed, dobro, got is good, shot by Splits, director, dobro. Visuals to, a drugo to, Splits editor, dobro. Izgleda Splits mu go napravil cijelo video, i mu go snimali, mu go editirali, stavili drugi stvari, ali dobro. Eve go, eve go naši od youtuber, nov šo prv pat go doznam ovaj posle koliko vreme. Inače ja ne niko znaje prethodno, se ja go doznav, zato ja i ne mogu gledam streamovite, zašto se da ima vo peca bajle, a peca bajle spijam. I kako što sedam na večer do pokazno, to ti je bomba sa bajle, ne možeš da staneš za naš kolo, koja sam prva, ali nema vrsk. God is good! Da, ako zapevam, da znajete da imam malce poračepnato pesnava, ne cijela, samo to je refrenot koja vika God is good. Iako znajeme da naslovot je God is good, ali kao prva mi se sviđa bluzičkava, so očite i so Speed logoto. I ustava što je tuka, ne znam zašto je tuka, i pantalonive, ne znam da li se šorcev ili šo i da se. Da, šorcevis. Speed gang! Let's go, Speed gang! Čekaj, kao se kači na drvo, bro? Kao se kači na drvo, bro? Ovdje ne, Spider-Man slučajno. Glele, vaka, znači, vi dojde vaka na kamere i vi vaka ve gledaj i vi otvara usta, znači koliko je to čudno? Kako je samo, malce mi je cringe. Malce!
Ау, дички, Кроксот, брат, ми се свиѓаат најмногу. Мислам, ако има такви, ја, иначе, ако има такви, ќе се губам, али многу голем обожавател сум на Крокс, без чорапи, значи, ој, зашто се, добро, чорапи, зашто облекол чорапи, али, добро, ја ги носам некад со чорапи, али Крокс обожавам. Аутфитов што го одбрал е бомбона. Мислам, со Кроксот уште и папучи да купат како што се продаваат онде на пазар кај нас. Мислам, ќе биде аутфитот перфектен уште поише, али ој изгледа имал IQ 6000, али ајде да продолжиме, зашто ми се свиѓа више видео и песнава. А, значи, поише раперска песна, зашто знам и таа другата песна што му беше, као беше, беше шейк, таа што се глупираше со другарите, исто така, беше као рапувана од повеќе видеа, као, мислам, отворете а песната и ќе видите кои песни се додадени за да се направи оваа негова песна. Да. Ао, да, бе, не искоментирав. Чива е куќата, брат? Многу ти е добра куќата, морам да признам. Куќата ти е супер. Немам зборови за куќата. Предобро. Ој, толку брзо што збори, што го збори текстот за песнава, ја не можам да следам што збор ќе каже. Значи, ја не ги следам зборовите што ќе кажува. Тоа е нешто нереално во за американци, бидејќи оние кои ќе почнат да рапуваат, тоа лета песната и трае 3 секунди само, а нашиве кои ќе почнат да рапуваат, не е тоа, тоа знаете. Да правите си споредба што значи американски рап и македонски рап и ќе сватите кај ни е нас грешката, али некои се трудат стварно. Али повеќето се фалш би рекол песни што ги имам слушано јас од рап, али јесте дека ги гледаат некои што им се интересни. Али ја по мене то, повеќето мене не ми се, како да речам, многу фасцинантни. Па затоа многу ја рап не се слушам, јас, добро, ја слушам секаква, секаков вид на музика, мене како што ми се добаѓа, али ја нема секој слух и тон на зборење за музика. Еве баш да ви откријам, јас лично сакав да направам песна што ќе се состоеше од снимање на телефон, значи да земам на телефон да зборам на микрофон и си најдов еден интересен бит на YouTube, викам ајќе го симнам и ќе пробам да направам песна. Пењето со мојата песна беше хаос, дали ви се верува тоа? Значи ја пеам, квичам, а битот си тера, ја го ставам тоа заедно и го гледам резултатот, викам што е ова бе? Овако го ставам, ја знаеш ли колку, не знаете како, какви коментари ќе сум добил ако го имам ставено тоа видео. Тоа беше хаос од моето пеење, бидејќи јас сакав, јас си мислев тоа, ебе знам да пеам, многу добро пеам и вака си пеев тука нешто, бла бла. Ова она, да не ви ги кажувам стиховите, зашо стварно беа хаос и стиховите и тоа целата песна, викам бате, или не сум ја за песни. Иако имам инспирација од имам инспирација од едни двајца јутубери, Андре и Марио. Поздрав до вас двајца, или Snowmans, како што се подпиша, ќе ви го ставам каналот горе, ве молам сабскрајбнете си, ако имаат 100 и нешто сабскрајбери, стварно снимаа порано премногу и праја и песни, и ја тоа ми инспирација од нив и од други луѓе, не само од тоа, бидејќи, знаете, еден кој ќе почне да снима и ти сакаш да снимаш, али ти не си толку опремен, а да, тоа е тоа, али, што направивме, бе, ние толку се надоврзавме, тоест не се надоврзавме на темата што е денеска да реагираме на песнава. Ја заборавивме песнава. Пола видео ќе биде од ова зборење. Али сакав да само да си кажам тоа што мислев дека треба се каже во видео, бидејќи ем реагираме
И ќе кажам уште едно видео. Добро, ќе не, нема да кажам уште едно видео, туку ќе снимам уште едно видео врска за нешто што никам да ви откриам сега. Али ќе видите, спремам едно добро така по специјално видео што ќе биде за 40 сабскрајбери, иако немам 40 сабскрајбери, затоа ве молам ставете еден сабскрајб, еден ми треба или два. Ставете два сабскрајба за да можам да го направам тоа видео. Ако не стигнеме до 40 сабскрајбери, нема да го направам, дечки. Затоа, ако сакате да го гледате тоа видео, ставете сабскрајб да стигне 40 сабскрајбери. Ако сакате, ставите и 41 за да можам да го снимам тоа видео и да ви го ставам вас. Иначе видеото уште не е спремно. Го спремам. Али да си кажам ја тука сега, зашто мислам дека дојде редно да покажам нешто што никогаш го немам покажено на овој YouTube канал. Али тоа ќе го гледате во тоа видео, зашто не сакам да откривам никакви ствари во врска со видеото. Го мислам, стварно го мислам тоа видео, бидејќи ја повеќето од организирачките работи јас ги правев и снимањето јас ќе го правам, бидејќи никој не ми помага за снимање, се правам јас сам. Фала Богу што знам ова да го правам и ќе си го продолжам да си го правам додека ме прави среќен. Да, си продолжуваме сега со видеото, се извинувам вака што кратам многу да зборам. Стварно сакам да кажам што некои работи што сум сакал да ги кажам во видеа, што сум мислел дека нема да ви се допаднат вас, затоа вака ви ќе ви ги кажам сите во ова видео, иако е реакциона, да си знаете што ве чека за понатака и како се што се дешава во моментот. Ја, продолжуваме. Леле таа фаца. Леле таа фаца, брат. Што беше таа фаца? Знаете ли колку крипи беше таа фаца? Замисли, спиеш и го сонуваш братот како вака ти се кези и ти некако чудно вака ти се смее. Не знам како беше тој насмев на Момо, али беше ужасен. Значи, иако не се плашам од такви ствари што се како Момо, синиот кит, не знам ни шо е тоа синиот кит. Стварно се крипи, стварно се чудни, стварно имаат тој што ги направил бил чуден, пореметен во главата или имал некои проблеми за да ги направи тие хорори. Мислам дека, добро, не мислам, али секој што прави хорор игри или сака да бидат базирани на нешто што било вистина, као во вистинскиот живот или него што му се десиле, или не знам, или си мислел ајде ќе ставам игра и да видам баш колку ќе ми ја даунлоудираат. Мислам, добро, знам дека некои популярни, страшни хорор игри се интересни кај помаливе деца што се. Еве баш знам и од мојот одделение пред 2 месеца игра, како да речам, игра ова Five Nights at Freddy's. Сите верзии. Али знам дека таа е страшна игра и еднаш сум се исплашил до толку што ако го видев тоа чудовиште уште еднаш во мојот живот, ја мислев дека ќе паднам и ќе умрам. Али не беше така, ја многу се плашив од Five Nights at Freddy's. И после дојде Момо и после дојде... Што дојде сега? Добро, сега нема ништо страшно. Сега има се, значи, и Нинава, баш да ви доволувам, носи многу појаки работи од колку што биле во минатото. Иако има корона или све, мислам дека сега ќе почне да се стабилиза... да се стабилизираат мерките и може се да се врати како што беше предходно, да не биде све леле колку е тапа. Али се враќаме во таа фаза. Многу сме блиску да се вратиме во нормалното, како да речам, во стварно нормалното. Во нормалниот живот што ги покажува луѓето, не се вака да бегаме секој едни од други. Иако знам во училиште немаме више маски, тоа. Се продолжуваме понатак. Ау, тој денс. Ако не го знаете денсов, ја мислам дека живеете во дупка последниве 3-4 месеци. Две би рекол, за мене, за другите не знам. Зашто
Зашто ги бркаш гуските, брат? Што те изгрешиле гуските? А што ако те нападнат они тебе, брат, а? Што ќе правиш што тогаш? Зашто ги нападјаш, а знаеш дека и они може тебе да те нападнат, зашто знам дека гуски имаш еден друг вид на пилиња, не пилиња, такви некој вид на птица беше тоа, што се многу агресивни и што може да те исклукат, може и крв да ти пуштат, не знам дали заби имаат, ама мислам дека немаат заби, имаат клун, што тој клун може да те, го, да те разранат нешто, да те направат модрица, знаете ли, е, колку се... Само гадни суштества. Добро, ако не сте ги виделе, пребарајте на Google, ќе ви излезат. Така. Од сега помалце зборење на реакциони видеа, поише гледање, зашо ќе ми земе видео во едно 30 минути. И ау. Ау, де, леле, дали ги гледате транзициеве? Транзициеве се предобри. Тој што го гледавме на почетокот кој да беше свакати час дечко, ама многу е добар спотов, брат. Транзициеве се поздрав транзициеве, немам зборови за транзициеве. Видеова е 10-ка и песната е 10-ка. Не знам што да оценувам тука. Предобро е. Немам зборови. Е, ми се свиѓа како овој додека вака скока и камерата скока во исто време и го прави ефектот стопати полубав он само вака да скока. Ви кажувам, некој ако работал со камера, тоа е префасцинантно нешто, тој ваков некој си вид на видео, бидејќи ваквите видови на видео многу ми се свиѓаат. И анимации и други, знаете, си се редат. Иначе, чекај, не спомнав, песнава мислам дека е тоа, овој бидејќи знам дека стрима и на компјутерот ако сте виделе има милион икончиња и ова има игри што ги симнува и си ги игра на лайв. Али која игра зима вака ја мава масата од земја и тоа зеленото плотне што му е вака ќе стане, ќе го избутка вака, не знам што ќе направи, ќе искрши све. Ја мислам дека ој не знам дали има женска или нема женска и не знам дали ќе си некој дали ќе го сака, бидејќи стварно е малце као палав, као мало дете да вриштиш да се дереш пред игри, иначе игри. Иначе не знам колку години има дечко, да ми изгледа накај 20-25. Бидејќи не е многу стар, можам да предпоставам. Али си работи како што треба и многу го гледаат, баш са бајле кога беше. Не знам што му текнал, ама стримал изгледа до подоцна, бидејќи ако кај нас е утро, кај нив е ноќ, изгледа ако кај нас 7 са бајле, 7 и нешто така, кај него може ќе дојде таму некаде на кај 3 на вечер или 2, не знам, не. Еве така, еве ќе го лупам од така од без вез, бидејќи од добро, не од безвест, туку од безмислење, бидејќи стварно така мислам дека он тогаш снима, зашто стварно е тогаш доцна за нив, не знам. Не знам дали има деца или што има овој, ама не знам дали е ни женет. Оти мислам дека гледав едно видео, беше женет и покажуваше некои глупости, али не знам. Се уште не го знам неговиот приватен живот 100%. На тоа да си бидеме сигурни. Еј, исто така. Добро. Не, заборавив што сакам да кажам, ај продолжуваме. Јака сцена. Немам зборови за сценава. Ако сакате ода да видете thumbnail,
премногу го сакам ова за тамнел, затоа ќе го ставам као тамнел. Бам. Оу, колку траеше тоа, бра? Колку траеше, извини, чекај. Ќе вратам. Добро, вака праю. Buy my merch, link in description. Добро. Нема да ти, да ти купам мрч, зашо не знам како да ти купам мрч, али и да би ти да би ми кажа, нема да ти купам, али нема врска. Еве ги тука инстаграмите на луѓето што снимале песна, ако сакате тоест фоловнете ги, ја не ги следам никој. Само ги препорачувам. Идеме ауто фул скрин. Маце ќе кочи се, али дечки да се вратиме ние кај мојата предобра сцена тука. Ја се надам дека ви се допадна тоа видео и мене ми се допадна стварно. Иако треба после да преслушам едно 3-4 пати, бидејќи сега со 300 сецкање и тоа што зборев половина од видеото, мислам дека и тоа ви се допадна, али ја тоа беше од ова видео, ви благодарам премногу што гледавте. Линкот песнава ќе има долу во дескрипција и за тие што ги спомнав во каналот, балончиња ќе ставам овде горе. Не знам зашто секад покажувам овде горе, туку треба е овде горе ќе ставам балончиња, како што напоменав. И ја тоа беше, тоа од ова видео, се надевам дека ви се допадна, ако ви се допадна пукнете едно лайк копче, ако не едно дислайк, ќе сабскрајбен се додолу на мојот канал, очекувам 40 сабскрајбери многу скоро, бидејќи како што реков планирам едно предобро видео за 40 сабскрајбери спешал. Ја затоа останете со мојов канал, се надам уште еднаш дека ви се допадна ова видео, а ние се гледаме во следното видео. Пуѓајте.